Точка 1. Предлог решение за именување членови во Општинскиот штаб за заштита и спасување во општина Могила. Известителот од Комисијата за верификација да го даде предлогот. Комисијата за верификација, мандатни прашања, избори и именувања одржа состанок на 11.1.2022 во 14:15 часот во просториите на општина Могила и на состанокот беа присутни Благојче Крстевски, претседател, член Николче Вељановски и член Златко Шурвевски. Дневен ред: решение за именување на членови на Општинскиот штаб на заштита и спасување во општина Могила. Комисијата за верификација, мандатни прашања, избори и именувања расправаше во првата точка на дневниот ред и ги именува следните лица за членови на Општинскиот штаб за заштита и спасување во општина Могила. Драганчо Саботковски за командант на Општинскиот штаб за заштита и спасување во општина Могила, Весна Ристевска за началник на Општинскиот штаб за заштита и спасување на општина Могила, за помошници на началникот на Општинскиот штаб за заштита и спасување на општина Могила се именувани Андријана Ивановска, одговорна за оперативни работи, Габриела Козаровска, одговорна за прва медицинска помош, Габриела Стојановска, одговорна за згрижување и евакуација, Клара Тодоровска, одговорна за противпожарна заштита и спасување, Даниел Бошевски, одговорен за заштита и спасување од поплави. Помошен персонал: Николина Марковска за извршител администратор, Тони Ангелевски за извршител курир возач, Зоран Бичвиновски за извршител курир возач. Благодарам. Дали некој бара збор? Доколку никој не бара збор, точка 1, предлог решение за именување членови во Општинскиот штаб за заштита и спасување во општина Могила ја ставам на гласање. Кој е за? Предлогот е усвоен едногласно. Ќе имаме кратка пауза од 2 минути.